Зошто Дормео е вистинскиот избор? Се изнагляв реклами за Дормео, но од кога другар ми Кире ми го препорача, си го купив. И од тогаш се чувствувам многу подобро. Мојот врат и мојот грб го сака Дормео повеќе и од мене. Затоа што, јас го сакам Дормео, а знам дека Дормео ме сака повеќе. Дормео е закон. Дормео караванот доаѓа во Штип. Нашиот тим ве очекува со насмевки. Огромни Дормео попусти до 50%. Подароци со секој купен Дормео душек. Дојдете, кажете ни и вие зошто Дормео. Ве чекаме пред Туш во Штип на 7 јуни.